За разлика од неподвижните наоди, подвижните наоди во Гортинија се многубројни. Сите подвижни наоди до крајот на годината ќе бидат презентирани пред јавноста во новата постојана изложба во музеот на Гевгелија. Ова не само што ќе биде единствена постојана изложба посветена на античките македонци во Република Македонија, туку истата ќе биде презентирана и во музеот на Македонија. Зборувајќи за откриениот фонд на подвижен археолошки материјал на древномакедонскиот град на Вардарски рит, ќе зборуваме за двете последни населби од овој град. Конкретно, значи во хронолошките рамки на 5 до 2 век пред нашата ера, односно до доаѓањето на римјаните, кога заклучно и завршува организираниот живот на овој локалитет. Фондот на подвижниот археолошки материјал кој е пронајден на Вардарски рид може да се подели во неколку сегменти, и тоа на керамички материјал, метален, нумизматичкиот материјал кој е доста богат, и за секој од нив би кажале по некои основни карактеристики, историски, економски, културни акценти кои се однесуваат на него. Почнувајќи со една тема која е присутна и денес меѓу луѓето, односно за една филозофска категорија, за религијата на жителите на овој град, за една од населбите, можеме да кажеме дека во една од куќите на акрополата на локалитетот откривме домашно куќно светилиште, кај што беа пронајдени неколку теракоти посветени на тогашниот пантеон на нивните божества, како на локалните, така и на оние увезените од поблиското или подалечно географско подрачје. Овој фон на теракоти посветени на религијата, на божествата, е разновиден и истиот презентира неколку антропоморфни или изооморфни представи. Од другите фондови на керамички материјали, еве да зборнеме дека во куќата кај што беше откриено ова светилиште, покрај овие предмети се наоѓаат и голем содржаен инвентар на кухинска керамика за секојдневна употреба, нормално од формите познати за тој период, како што споменавме, збориме за поширока хронолошка рамка од 5 до 2 век, познатите форми кои се познати во литературата, застапени се скоро сите, така да и од домашната локална керамика која изобилува, што зборува за еден сосема друг податок за жителите на една од населбите, тоа дека постоела активна индустрија за нивно производство. Тоа го откривме, или односно го потврдивме со откривање на неколку печки, па можеме да споменеме голем број на откриени тегови, директно поврзани со производството, односно со, на некој начин условно речено, со текстилната индустрија во наградот, односно со откриените елементи од кајачките разбои. Интересно е дека во неколку сегменти од локалитетот откривме поголема концентрација на лампи, односно инструменти за осветлување на домашниот простор, и тоа е разновиден. Факт е дека се откриени и они од домашно потекло, што уште еднаш потврдува констатацијата за ова индустријска зона, односно за голем број на откриените печки и оние кои
да речеме, по-луксузните, по-ексклузивните биле донесени од страна. Од керамиката со овој фонд постојат и доста предмети за кои ќе бидат прикажани, кои самите за себе представуваат посебни сегменти, така да не можеме да зборуваме за некој поширок фонд на предмети од нив. Постојат и предмети за кои се уште не им ја знаеме функцијата и намената, или прв пат се появуваат кај нас, така да информацијата за нив и нивното толкување ќе следува од понатамошното проучување. Од останатите метални наоди можеме да споменеме неколку категории, и тоа оние што се поврзани со оружјето, откриено и во хоризонтите на живење, а и во постарите хоризонти кај што беше регистрирано погребување, потоа за накитот кој што е најден во нив, и за орудијето, алатот кој е користен и во секојдневниот живот од во домашна употреба, а така и од она индустријската зона. На овој локалитет откриени се монети на сите македонски владетели. Од првиот македонски крал кој ковал монети, Александар I, мощна редок наот кој може да го потврди присоединувањето на областта Амфакситида кон долномакедонското кралство на Аргеадите, па се до последниот македонски крал од династијата Антигониди Персеј. На локалитет откриена е и исклучително редка и значајна монета на Орејските, крај на 6-5 век пред новата ера, како испирен наот од 51 сребрена тетрадрахма на Александар III Македонски, Филип III и на Селеук I Никатор. Овој наот го потврдува историскиот подоток за походот на галите во Македонија во 280-279 година пред нашата ера, ошто не била поштедена ни Гортинија. Настан кој бил причина за закопување на овој збирен наот, истакнува кустосот Хусеновски. Со оглед на археолошките наоди, кои допрва треба да се проучат и протолкуваат, македонската историја ќе се збогати со нови сознанија и одговори за нашето име, посебноста на античките македонци, нивната култура, религија, уметност, обичаи и начинот на живот. Податоци кои ги немаме доволно во пишаните извори и се подскривнуваат од археолозите во соседните земји. Затоа, археолошките истражувања на Вардарски рит мора да продолжат, како и на останатите локалитети на античките македонци во Република Македонија.